Како да се преживее најдолгиот месец во годината е прашање кое речиси секое семејство си го поставува во првиот месец од новата година. По некое непишано правило, за новогодишните и божиќните празници се троши многу повеќе од вообичаено. Вака размислуваат граѓаните кога е во прашање празничното трошење за претстојните новогодишни и божиќни празници. Дали сметате дека треба да издвоите поголем буџет за претстојните празници? Да. Мислите ли дека треба да се потрошат повеќе пари за претстојните празници или да се прослават, ете така, скромно? Да се потрошат повеќе пари. Дали планирате да издвоите поголем буџет за прославување на претстојните празници? Да, да. Мислите ли дека треба да се потрошат повеќе пари или да се поминат поскромно? Треба скромно, ама подобро е да потрошиш. Ги прашавме граѓаните и каде ќе ги прослават празничните денови. Каде ќе славите Нова година? Црна Гора, Будва. Каде ќе прославите, овде во Македонија или некаде можеби надвор од земјата? Тука, тука, дома. Дома сум. Нормално. Така, дали ќе отпатувате некаде за Нова година или каде? За Нова година не, ние Божик обично па тие празници ги празнуваме. Сепак, празниците значат да се посвети време на себе и на своите најблиски. Сѐ она што е материјално доаѓа во втор план. Настрана од трошоците, бесплатно е уживањето во празниците.